Во рамките на проектот Градови без корупција, градови со иднина, во која е вклучена и општина Виница, која во престојниот период треба да изработи антикорупцијска стратегија, се одржа втората работилница. По извршените анкети меѓу луѓето вработени во локалната самоуправа, а кои се во дечкиот тим во проектот, беше воспоставена генералната диагноза, беа детектирани 7 области кои се со највисок степен на ранливост на корупција во споредба со останатите. Меѓутоа, во дечкиот тим од ДЕЛС Виница се улучи да се фокусира на 3 области кои се ранливи на корупција и за кои ќе се прават детални анализи, кои се најслабите кареки во тие сектори и каде има простор за коруптивни дејства. Финансиски менеджмент, човечки ресурси и издавање на дозволи и одобренија се трите области чии представници детално ја презентира нивната проблематика и кои ќе бидат предмет на нови истражувања и барање техники за анулирање на нивната ранливост, а во насока на изготвување на стратешкиот план на општина Виница. Координатор на проектот е Лјупка Симоновска, Сдруженијето на граѓани ПАТ, обучувачи на јавна администрација. Овој проект се спроведува во рамките на програмата за урбано партнерство на Светска банка Австрија, која има за цел јакнење на капацитетите на локалните власти во Југоисточна Европа и пренесување на практични алатки во процесот на донесување одлуки на избраните локални представници, општинската администрација и техничкиот персонал, со што ќе овозможи ефективно управување со развојот на општината во насока на инклузивен и одржив